Треската и борџот. Чита Александар Стојков. Сопрво, кога се виделе и се распознале треската и борџот, отвориле муабет за занаатот што си го имале и се валеле кој поеќе и мачеле луѓето. Треската му рекла на борџот: „Јас, кога да го стресам чоека еднаш, за една година кувет не ќе му дојди. За два дни, кога ќе го стресам, али три дни, до три години кувет не ќе му иди. Ете, таква сум јас, пријателе борџу“, му рекла треската на борџот. „Е, и ќе му клавам еден нишан или поеќе на снагата од трескајот, што со тој нишан можам да го познаам дури да умрит.“ „За кувет оти да нема, е“, рекол борџот. „Верувам да го сториш, ама нишан да му клаиш и да го познаиш дури да е жив, тоа само не ти го верувам, сестрице треско. Каков нишан ќе му клаиш, и јас туку се чудам, али дамка по лицето, али што?“ „Ха, дамка на лицето, дамка. Арно ти текна да речеш?“, му рекла треската. „Ќе му удрам една жолтица и кој ќе го види, ќе го познае оти лежал од треска. Ќе му оставам една кашлица, дури да е жив, се си кашла и плука, и ете ти нишан да има чоекот, и не само јас да го познаам оти сум го тресла, ами секој што е троа посвесен чоек ќе го познаа, и кога ќе се закашла, секој што ќе го види ќе му рече: „Па од некоја треска ти останала оа треска, пријателе.“ И друзи уште многу болести можам да му оставам, само и само молеше Бога да го ватам некоја треска, за да нишан клање лесна работа. Разбра сега, пријателе борџ, али не разбра?“ „Разбрав, сестрице треско, и поверував за твојо занает. Арно ама мојо занает е многу полош од твојо. Чунки твоите нишани јас можам да и бастисам само со еден нишан, што ќе му го удрам на чоека во мислата и секој ден да го познаеш кога ќе го видиш.“ „Не верувам, пријателе, да можеш да му удриш полош нишан од моине нишани. Чунки не сум чула досега од борџот да има толку лош нишан. А колку за моите нишани, секој еќем и посвесен чоек и знае, и штом да го суредам некого, ќе почна да се лекуват од страв на нишаните. Гледај побрго сечи ја треската, пријателе“, му вели еќему, али некој друг пријател на трескајо. „Оти, ако ја оставиш да вати корен, ќе те сврти на жолтица или на кашлица и оток.“ Ете, вака велат за мене, пријателе борџу. Разбра сега оти јас сум полош од тебе, али не разбра?“ „Ами пак знаеш како велат луѓето за мене, сестро треско?“ „Е, како велат, кажи да чујам“, му рекла треската. „Праиш што праиш, борџлија да не бидиш, велат. Оти полошо од борџот ништо нема“, е рекол борџот. „Треска ако те стреси, ќе те претреси. А борџот, ако немаш да го платиш, врзан ќе му бидиш и заробен на тој што си му зел пари. Кај ќе го видиш, ќе се страмиш од него. Кај ќе те заповедува, сакаш неќиш, треба да го поризаш. Секој збор што ќе речи, треба да му го потврдуваш. И никој пат со добра мисла не ќе бидиш. И на соно ќе се боиш од тој што му борџуваш. Од овие и друзи маќи ќе бидиш сеедно замислен, ништо не ќе ти биде мило и драго, да дури да умреш. Сеедно ќе велиш: „Туку борџлија да не умрам, да ништо друго не сакам.“ Ете, така велат, сестрице, луѓето за мене, и сто пати се страшат умните од мене, отколку од тебе. Разбра сега оти јас сум полош од тебе, али не разбра?“ „Разбрав, џанам борџу, и вистина си бил и ти лош како мене и поеќе биле. Да тешко му на тие луѓе што ќе и ватам јас да ги тресам, и потешко на тие што ќе влегуваат во тебе. Ете, вака си е, пријателе, и ништо друго.“ Од тој ден веќе треската и борџот беа се пријателиле и до ден денеска си се пријатели. Тешко му на оние луѓе што ќе имаат треската и борџот.